Гасното поврзување со изградба на интерконектор меѓу Македонија и Србија и изградбата на брза пруга кон Солун и кон Белград ќе ја поттикнат македонската економија. Овие клучни проекти ќе бидат од големо значење, особено за македонското стопанство, бидејќи ќе се отворат нови работни места, ќе се поттикне и олесни извозот и ќе се отвори патот кон европските пазари, особено со поврзувањето преку Коридор 10. Експертите го поздравуваат чекорот за инфраструктурно поврзување со Србија, оти на овој начин Македонија станува поблиска до европските пазари. Воспоставуваме начин на и испорака на проекти кои ќе ни помагаат во делот на развивање на нашата инфраструктура, бидејќи Србија не е само лидер во регионот по економскиот развој, туку и поширок. Втората работа, зошто ми е драго, зошто се поврзуваме со Србија, заради тоа што Србија се покажа дека е нашиот најголем поддржувач во изминатиот период, бидејќи во сите кризни моменти Србија беше првата таа која ни ускочи во онака во наоѓање решение. Сета оваа изработка од пругата, од гасификација, дефинитивно ќе донесе економски развој на Македонија. Од бизнисот претходно го поздравија потекот за изградба на брза пруга кон Солун, затоа што Солунското пристаниште важи за една од главните трговски точки за македонската економија. Особено важно за домашното стопанство е да се подобри инфраструктурата, не само кон југ, туку и кон северниот дел долж Коридорот 10. Па ова ќе биде добар поттик, но тоа сепак се зависи од нас, колку ние реално сакаме да работиме на исправен и економски начин. Генерално компаниите треба да се свртат кон извоз, но и кон почитување на македонските вработени и на македонските граѓани со овозможување на вистински услови, работни услови во која добивка ќе имаат не само сопствениците и менаџерите на компаниите, туку и реално вработените. На дводневната посета на Николовски, Стоилковиќ и Муцунски во Србија беа потврдени заложбите од двете страни за посилно инфраструктурно поврзување. Во фокус на разговорите во Србија беше можноста за претставување и учество на македонското стопанство при реализацијата на Експо 2027, што претставува глобален собир преку настани кои се дизајнирани да одговорат на предизвиците со кои се соочува човештвото.